Благодарам, почитуван претседател, почитувани колешки, колеги пратеници, заменик министер во Влада на Република Македонија. Колега Љупче, благодарам што го образложивте амандманот. За што всушност станува збор? Се работи за исклучок од автопат А1 Е75, делница Велес Неготино и поврзување со регионалниот пат, делница Велес Неготино. Со опфатот се дефинира подрачје на детален урбанистички план на дел од општина Неготино и поврзување со излезна рампа од автопат А1, односно Е75. Во склоп на самиот градежен опфат, потребно е да се усогласи постоечката состојба на регионалните патишта со деталниот урбанистички план за овој регион. Исто така, направена е анализа на простор, анализа на можностите за просторен развој и проектната програма. Исто така, концептот е во директна зависност од природните фактори, од конфигурацијата на терен и можностите за просторна композиција и хармонизација со природните услови. Проектот е на јавното претпријатие за државни патишта, изработен е да се реализира во неколку фази. Оној дел што ќе го реализира јавното претпријатие за државни патишта изнесува 90 милиони денари. Останатите 36 милиони денари треба да ги реализира општината, затоа со овој комисиски амандман се бараат 25 милиони денари, што значи остатокот до 36 од околу 11 милиони денари да биде делот кој што ќе го реализира општината. Овие 25 милиони денари се средства со кои што треба да се изведат водоводни линии, линии за фекална канализација, атмосферска канализација, рушење на стариот пропуст и изведба на нов пропуст, патарски крак, рушење на постоен пропуст и дренални и бетонски трапезни канали. Бидејќи се работи за солидна сума на пари, општина Неготино во овој момент не располага со тие парични средства, тоа се огромни финансиски средства и затоа замолувам членовите на Комисијата за финансирање и буџет да дадат адекватна поддршка. Благодарам.